светот и Република Македонија се соочуваат со сериозни предизвици. Глобален тероризам, неовластено прислушкување, производство и трговија на дрога, корупција, злосторничко здружение. Република Македонија не смее да испрати порака дека ќе има милост за сторителите на овие најтешки дела кои се сериозна закана за современиот свет. Срамната одлука на Уставниот суд за укинување на делови од Законот за помилување создава правна празнина која може да ги охрабри потенцијалните сторители на најтешки кривични дела, како што се терористи, педофили, наркодилери, фалсификатори на избори, криминалци од врвот на власта. Срамната одлука на Уставниот суд воедно и признание на изборниот грабеж и длабока поврзана со криминалот и корупцијата на ВМРО-ДПМНЕ. За да го спасат Груевски и фамилијата, партиските послушници од Уставниот суд на Иванов му дадоја можност да помилува за изборни измами, тероризам, дрога и педофилија, што е директен удар за уставниот поредок на Република Македонија. Криминалната банда на ВМРО-ДПМНЕ не може да се спаси од одговорноста за целокупниот криминал со кој што не само што ги краделе парите на граѓаните, туку го краделе и гласот на граѓаните. Тоа треба да ни јасно на сите. Секој што ќе го прекрши законот, ќе одговара. Денес, пратеничката група на СДСМ и опозицијата ќе поднесе предлог на закон за дополнување на законот за помилување. Со овој предлог на закон ја пополнуваме правната празнина која создаде Уставниот суд и предвидуваме правила кои ќе ги обескрабри терористите и другите потенцијални сторители на тие кривични дела. Исто така, оневозможуваме едно лице да биде помилувано за повеќе кривични дела. Воедно, злосторничкото служение на ВМРО-ДПМНЕ мора да одговара и ќе одговара. Се надевам дека колегите од ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ ќе го поддржат законот. Секоја спротивна одлука е нивно директно признавање на криминалите на власт. Повелете. Што предвидуваме со законот? Ајде нешто по-конкретно, да кажеме за изборните... Значи, предвидуваме, со законот предвидуваме да, значи, прво, во актот за помилување, да биде наведено делото за помилување. Второ, предвидуваме дека лице, кое што, кога добијате законот, бигу тоа лице, кое што еднаш е помилувано во наредните 20 години за ниједно друго дело да не може да биде помилувано. И мислиме дека со таа небулозна и срамна одлука која што ја донесе Уставниот суд, тоа и во пресот го кажав, апсолутно остава простор за правна празнина, дополнително и со тероризмот кој што имате прилика да видите што се случи вчера. Секоја држава во светот се соочува со тие предизвици. Дополнително и тероризмот е внесен. Повелете, друго. Денес каков кадо најгравни ќе биде одложена списата на комисијата за политичка система? Наш коментар од не разправа. Изјавате како и вие што ја слушнавте од специјалниот обвинител, ја слушнав јас. А што малку околу овој ваш предлог. Очекувате ВМРО да гласа, а сушност под удар на тој закон, како што самите велите, ќе бидат дел од раководството на... Ако го слушнете Груевски, дека се повикува на таа одлука од 2009. Ако го видите мислењето на владата и собранието, би требало да гласат, ако е нивната честна намера, таква. Ако не е, тоа што нема да го гласат. Можат да го видат, ќе биде поднесено во наредните 15-20 години.